Денес е Светскиот ден на здравието. По тој повод во текот на годината се организираат голем број кампањи. Денешниот ден во знакот на кампањата е посветен на болеста која што зема се поголем замав во целиот свет – депресијата. По депресијата, за среќа, Светската здравствена организација избира како тема за одбележување на денот, Светскиот ден на здравието, 7 април, заради тоа што ова е болест која што е на второ место по инвалидизирањето на луѓето, по инвалидитетот што го предизвикува. Тоа е толку зачестена да некоја апроксимација изборува дека околу 40 милиони луѓе во Европа боледуваат во моментов од депресија. Тоа е болест која што некаде по некои статистики американски секој шести човек во својот живот доживува епизода на голема депресија. И конечно, она што може би е најважно, јас како психијатар морам да истакнам дека депресијата се лекува и достапноста како на лековите, односно медикаментите, така и на другата терапија, терапијата со разговор, треба да биде достапна за секој пациент кој што има тешкоти со депресија. Доктор Антони Новот ни објаснува како да ги препознаеме симптомите кај лица кои страдаат од депресија. Депресивните луѓе се препознаваат лесно. Јас морам да издвојам на почетокот дека се работи за цел еден континуум од лесни, благи форми, субклинички или ако сакате епизоди на некакви депресивни симптоми на кои што сме подложени сите ние, до нели крајот на тој континуум кој што ја означува така наречената голема депресија или рекурентното повторливото депресивно расстройство кое што треба сериозно нели да се лекува во сервисите за ментално здравје, во психијатриските установи и така. Симптомите се депресивно расположение, губиток на волја, на мотивација, една целосна дезангажираност од социјалните комуникации, нарушување на семената, социјалната и личното функционирање на човекот. А кога на тоа ќе се надодадат и некакво чувство на самообвинување, чувство на безредност, па кога ќе дојдат и суицидални, односно самоубиствени идеи, тоа е веќе една слика на голема депресија. Разговор со најблиските, семејството, пријателите, помагање едни на други, поголемо расположение. На ваков начин ние можеме делумно да помогнеме на блиските луѓе кои веќе ја чувствуваат депресијата, предизвикана од разни стресни ситуации. Доколку се работи за подмината фаза на депресија, необходно е да се посети психолог, вели доктор Новотни. Инаку според Институтот за јавно здравје во Македонија, од 2005 до 2015 година е зголемен, за речеси, 40% е бројот на лица кои страдаат од депресија.